Без значителни отсуства со физичко присуство и под ковид протоколи започна второто полугодие во училиштата во Штип. По две недели продолжување на распустот и одложување на почетокот на второто полугодие, учениците од средните и основните училишта се вратија во училишните клупи. Како што вела директорите на неколку средни и основни училишта во Штип, кај нив не е забележан значителен број на позитивни наставници и ученици и нема некои поголеми отсуства. Позитивен е еден ученик во гимназијата Славчо Стојмински, а една наставничка од основното училиште Тошо Ансов развила симптоми на COVID-19. Отсутни наставници немаме, конкретно отсутни заради состојбата со COVID. Немаме ниту еден отсутен наставник. Во однос на отсутствата на учениците, умерено отсутство, значи по 1 до 20 ученици во клас се отсутни, меѓутоа не се работи за COVID. Поголем број од учениците се отсутни заради изолација од близки во семејството или некој заради некоја друга болест. Немаме пријавено заразени наставници и ученици од нашето училиште. Наставата си тече во најдобар ред. Тоа може би по едно-две само. Значи, така да му глобала, наставата си започна, како ше и завршиме без проблеми. А на втора смена, почнуваме од еден, имам најавено отсутство само на еден наставник, од причина што треба утре да се тестира. Само еден ученик што е во изолација, инаку другите ученици се присутни на училиште. Немаме позитивни ниту од наставниците, ниту од редот наставниот кадар и технички персонал. Во однос на протоколите, директорите истакнаа дека во училиштата се користат сите ресурси со цел да се заштити наставничкиот кадар, техничкиот персонал и учениците. Наставата во училиштата е со физичко присуство, а задолжително се носат и маски и се почитуваат сите метки за заштита од COVID-19. Наставата е со физичко присуство, протоколите на влез се испочитувани, се мери температура на сите ученици, учениците ја следат наставата со маски, со заштитни маски. Согласно со протоколите кои што ги имаме добиено, ние се придржуваме на нив и ги прочитуваме согласно мерките за заштита од COVID-19. Значи, без проблеми почната наставата, децата си почитуваат протоколи и наставниците со маска во училница, дезинфицира се, парното на кеска беше уклучено од 12, но кеска цела ноќ работи, за да биде училиштето топло. Учениците дојдоа редовно за првата смена на настава, ги почитуваат протоколите. Секако имаме два влеза во училиштето и тие ги користат и двата влеза. И покрај различните мислења и негодување, одлуката за настава со физичко присуство беше донесена откако Министерството за здравство заклучи дека епидемиолошката состојба го дозволува тоа. Ке се прави случаен скрининг меѓу учениците, а доколку се појави ширење на вирусот, ке бидат преземени соодветни мерки. Од Министерството апелираат на почитување на мерките како носење маски, држење соодветно растојание и чиста дезинфекција.